Добар ден, драги ученици. Еве сме повторно со вас во нашата е-училница. Јас сум наставникот Горан Цветковски. Веќе се знаеме по предметот физичко и просторно образование за прво одделение. Денеска за вас имаме нова игра, играта Капа. Нашиот час, знаете, секогаш го започнуваме со загревање на нашето тело. Со вежби, се разбира, главата, раменскиот појас, дланките, рацете, малку подинамични вежби, заедно со рацете и нозете. Знаете, од минатите часови како ги изведувавме, може да погледнете. Потоа идеме со вежби за карличен појас или абдоминален и вежби за нозете. Тука ни се опишани вежбите. Може да ги погледнете од минатите часови како се загревавме. И починаме со нашиот главен дел од часот. Тука имате се неколку слики од деца како да се вежбаат, како се загреваат. И главниот дел од часот ни е играта пикадо. Се разбира, во домашни услови потребно ни е пикадо за надзир. Но можеме истото тоа да го изведеме и на отворено, со помош на шарени греди и сончеви. Тука гледате на сликата како децата имаат нацртано пикадо надвор на отворено и како со сунџери ја играат играта. Победник е оној ученик или учесник со најголем број погодоци. Се разбира во збир. На крајот од часот имаме вежби за смирување на нашиот организам. Тоа ни се одење по права линија или по ниска греда, како што е на сликата, можете да погледнете како децата идат по ниска греда. Ви благодарам на вниманието. Останете дома, следете не на е-училницата.